Седа се маговини градоначалникот Алески дека со велна мистерија ја крие од битолската јавност состојбата во зоолошката наспроти неговите постојани изјави дека Битола е најтранспарентната општина. Новото кадровско решение на градоначалникот за директор на зоолошката господинот Нешковски, економист, поранешен член на штрекувачкиот одбор на шекераната, на почетокот од својот мандат се соочува со опасноста од затварање на зоолошката и оставање на вработените на улица. А што е со Битола и со битолчани кои што ќе останат без зоолошка, а најавуваме дека Битола ќе биде нова туристичка дестинација? Дали нашите деца и внуци наместо лавовите да ги гледаат во живо, ќе ги носиме во Скопје да ги гледаат како скулптури на плоштадот и на камениот мост? Праша, каде се крие записникот од ветеринарната инспекција која наводно констатирала несоодветни услови во живеалиштата на животните и се уште нерешени од проблем со канализацијата кој е клучен во моментов, што направиле со проектот за канализација доставен од претходната директорка? Ова битолчани, господине Талевски, не го заслужуваат. А впрочем, во годините наназад не издвојувавте средства која ви беа потребни кога ви беше побарана помош и ви се укажа на алармантната состојба. За 2011 година предвидовте 1 милион денари за градежни работи во зоолошката градина. Дали се тоа средства предвидени за рушење или за изградба? Што се случува со паралелната шинтерска служба сместена во зоолошката градина? И дали не беше доволно алармантно за вас, што ветерот овие денови дури и однесе неколку покриви од кафезите? Забележа и праша дали градоначалникот, освен за културните настани, фестивали и најдолги културни лета за кои од парите на граѓаните издвојува цели 20 милиони денари, ќе размислили да одвои некој денар и за зоолошката, символот на Битолот по старите генерации до денеска. Само немојте да се повикувате на ингеренциите. Бидејќи програмата К3 е во вашиот буџет, иако вработените земаат плата од Министерството за култура. Дали оттука започнува штедењето на ВМРО-ДПМНЕ со кратење на буџетот? И на крајот, останува отворен сомнежот. Дали постои скриено сценарио со несредени урбанистички планови за зоолошката или со новиот план за касарната кој се протега до потегот на Тумбекафе? Тука се предвидува елитен град со скапи живеалишта, сличен на сончевиот град на водно, велат од опозицијата, за која може би, како што велат, цитирам, новопечените ВМРОвци не сакаат да ги буди рикањето на лавот, звуците на птиците или миризба на животните која е неминовна. Завршен цитат.